13. mart 2020. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Во ова издание на вестите информираме за нови 4 заболени од коронавирусот во Македонија, за одржана седница на кризниот штаб во општина Кавадарци и нови дополнителни мерки кои што ќе се спроведуваат во Кавадарци. Исто така информираме и за седницата која што денеска ја одржа Советот на општина Кавадарци и за новиот изменет режим на сообраќај на неколку улици во градот. Бидете со ова издание на вестите, започнуваме со она што веќе станува алармантно. Коронавирусот продолжува да се шири во земјава. Нови 4 лица заболени од коронавирусот во Македонија, информираше денеска на пресконференција министерот за здравство доктор Венко Филипче. Најнапред пациентите се стабилни, освен првата пациентка од Дебар, патничката која што беше примена со незиниот сопруг, таа има дополнително влошување на состојбата и е практично на граница за да биде поставена на апарат за механичка вентилација. Специалистите се надеваат дека со цела супортативна дополнителна терапија ќе го преброди овој период, но спремни се и да, доколку има дополнително влошување, согласно параметрите, сатурацијата на кислород и така натаму, да биде поставена на машина за дишење. Вчера со сообщение информиравме за тестираните лица кои, за кои беше поставена индикација у текот на попладнето, сите се негативни. Денеска дојдоа за тестирање материјали од Центарот за јавно здравје во Дебар од уште 10 лица, кои што се во врска со втората група на хоспитализирани пациенти, вкупно 24, сите во домашна изолација, и тие 10 покажале знаци за горно респираторно заболување. Локалниот епидемиолог ги зема материјалите и ги прати на испитување. 4 се позитивни. Значи имаме уште 4 нови пациенти кои што ќе бидат префрлени на лекување на клиниката за инфективни болести. Сите 4 се со лесна клиничка слика. Тоа беше причина зашто дополнително со членовите на комисијата за заразни болести утрово разговаравме. Тие информации ги изложивме и пред управувачкиот комитет на Центарот за управување со кризи, и тоа беше причина директна зашто предложивме, односно управувачкиот комитет предложи да се воведе кризна состојба на овој дел, повторувам, во општините Дебар и Центар Жупа, и непосредно веднаш после тоа на истата седница на влада се донесе одлука за ограничување на движењето на луѓето кои што живеат во овие општини во и надвор од истите. Согласно законот, во следните 24 часа ние веќе закажавме седница на комисијата за заразни болести и на управувачкиот комитет уште една во текот на попладнево, за да се разработи оперативниот план, што ќе значи детали во однос на тоа како ќе се функционира во рамките на овие места, општини каде што е сега кризна состојба, и врз основа на тие заклучоци и мерки кои што ќе се донесат во текот на попладнето, на пресконференција или со сообщение, ќе ве информираме, односно ќе информираме јавноста. Уште една работа за која што сакам да информирам јавноста, еден патник е стигнат на Скопскиот аеродром, наш државјанин од Германија, суспектен заради тоа што е регистриран на лесно покачена температура. Тој е изолиран и е земен материјал за испитување, и изолирани се дел од луѓето кои што седеле околу него согласно препораките. Веднаш после пристигање и изготвување на резултатите, ќе информираме за неговата состава и планот понатаму врз основа на резултатот и што ќе се превземе во однос на лекувањето, и секако согласно тоа и другите патници. Целосно денеска се почитува забраната за влез на странски државјани кои што доаѓаат од земјите со висок ризик согласно вчерашната одлука на владата.
Денеска заседаваше кризниот штаб на Кавадарци, се разгледа состојбата со коронавирусот во земјава. Засега во Кавадарци нема заболено од овој вирус. Донесени се неколку дополнителни мерки за превенција од COVID-19. На неколку пункта во градот ќе се врши дезинфекција, а исто така дезинфекција ќе се врши и при влез во гостителските објекти. Дополнителните мерки ги најави градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Тој апелираше да не се шири паника меѓу граѓаните, но целосно да се почитуваат сите превентивни мерки кои што се на сила. Денеска на иницијатива на Општина Кавадарци пред седницата на Совет имавме повик, заседаваше кризниот штаб на Општина Кавадарци, Советот за превенција на Општина Кавадарци и Советот за јавно здравје на Општина Кавадарци. Така еден поширок состав на едно 30 на луѓе инволвирани во цела работа. Токму темата беше коронавирусот и самата развојна компонента која што има во нашата држава. Како Општина Кавадарци и сите други јавни институции, ние строго ги претикуваме и ги преминуваме мерките и заклучите на влада кои што ги има донесено при Министерство за здравство и здравствената организација. Место за паника немаме, меѓутоа место за превентива имаме многу. На тој наш собир кој што беше тука, донесовме повеќе заклучоци, кои што сега, после завршувањето на овој совет, заедно со дел од советниците и со лекарите и со дел од општината, ние ќе почнеме да ги преминуваме како заклучоци и превентива уште денеска. Што значи тоа? Тоа значи дека донесовме заклучок заедно со вработените од Агенција за храна да ги посетиме сите угостителски објекти. Покрај тоа што ги има донесено владата како мерка да до 18 часот работат со делумично половичен капацитет, да го појасниме тоа подобро, да не се ствара паника, да се разредат тие седишта, маси и така натаки. После 18 часот не работат, меѓутоа до 18 часот да им укажиме на превентива од делот на дезинфекција на раци и дезинфекција на обувки. Мислам дека секој еден угостителски објект може тоа да го спроведе, не задолжително, али да биде во делот на можноста за превенција. Имаше друг предлог кој ќе го прифативме како заклучок, да после 17 часот или 18 на 3 до 4 пункта во Кавадарци, во општината, за тоа што покрај затварањето на угостителските објекти, ние имаме сега согледано на повеќе групирање на луѓе, движење на деца и така натаки, а со оглед на тоа дека јавната инфраструктура не е баш најдобро развиена во делот на јавни комунални дејности, да поставиме 3 до 4 пункта од волонтери, кои што ќе имаат со нив тешност и пункт, да дел од граѓаните кои се движат имаат можност да се ги дезинфицираат своите дланки и раци и со тоа да малку пак превенираме на некој начин, а и ја дигнеме свеста во делот на мијење раци или во делот на правење дезинфекција. Генерално тие беа така заклучоци кои ќе ги донесува. Исто се донеси заклучок, ке се за подсетување, да на операторот кој што ги има добиено јавниот превоз, линиите задолжителни во општините Кавадарци кои што функционира на дневна основа, да секој дневно праве дезинфекција на самите превозни средства, односно на самите минибуси или автобуси, каде што сепак имаме поголем број на луѓе кои се движат. Користењето на маски се препорачува да не се користи кај незаволни лица, пошто има и контраефект, така да тоа оставаме на индивидуална база на луѓето како се одлучат, али сепак мора да ги пратиме, да ги гледаме оние мерки кои што нас не ги кажуваат стручните лица од здравствените сектори. Јас како градоначалник и општина Кавадарци можам само да ви потврдам, да ви кажам дека сите јавни институции кои што се во интерес на граѓаните работат во полн состав и обем на работа. Само можам да препорачам еден апел до граѓаните, оние кои што не е најхитна оврската што мора да ја завршат или може да направат алтернативна замена за таа работа, дали по електронски пат, дали по интернет, да не мора физички да присуствуваат во јавни институции, во движење, во поголем обем. И нормално, тука ни се најмилите и најдрагите, кои што сепак не треба да му го ограничиме
нивното движење е живот, али мора да се грижиме за нивното здравје и за потесните членови на семејството, а и нормално за целото население. Треба да им кажуваме на нашите деца, пријатели, роднини и било кој за намалувањето на ширењето на вирусот. Превентивата на намалувањето е во дезинфицирање на самите ние како личности, во намалувањето на поздравувањето, малте не и да се, како што каже и докторот, елиминира тоа ракување на некој начин, нема да биде тоа навреда, него е сега таков период кој што го имаме. И она што го викаат преку воздух или аеро пренесување на вирусот, да немаме блиски контакти со самите луѓе од метар и пол до два. Тие се здравствени, преку Светска здравствена организација кои што ги препорачуваат, ништо не е страшно доколку не дојде до голема сериозност. Јас очекувам да ова епидемија, да речеме и како сака пандемија, да помине што побрзо. Еве како нација, пошто македонската нација значи една чиста нација, нација која што одржава хигиена, мислам дека кај нас треба и побрзо да помине него од некои поземји кои што се на пониско ниво во тој дел. И нормално, доколку видиме и согледаме луѓе сумнителни или што значи сумнителен човек, ниједен човек не може да го осудиме и да кажеме лажна вест или да укажеме на нешто, доколку не сме сигурни во тоа. Никој не е сигурен во симптомите на тој вирус. Единствено задолжителна препорака е секој кој што доаѓа од странство да биде во изолирана просторија од 14 дена, доколку се јават симптоми. Ние на нашите Facebook и интернет странички ставиме броевите од нашите епидемиолог, од нашите лекари кои ги има на нашето општинско ниво, како што каже докторот, да не одиме по медицински институции, да не се движиме непотребно, да не се шире непотребно, него да може во домашни услови да тоа сето се спроведе. Така да мислам дека доволно се тие како превентивни мерки. Никогаш превенцијата не може да биде 100%, да не го занемариме цело, паника воопшто да не креваме, како што ви кажа и Трендафилов, купувањето на намирници за дома повеќе од потребата, мислам дека не е потребно. Општина Кавадарци или самата држава, доколку дојде до таков ризик, навремено, своевремено ќе известе, така да мислам дека нема потреба од трошење непотребно ресурси и правење на залихи на намирници за кучните потреби. Уште еднаш повикувам на апел да непотребно движење во јавни институции, на јавни места затворени, не се практикува во голем обем, освен тоа што е необходно да се сврши работа во делот на јавните интереси. Благодарам. Граѓаните без потреба да не ги посетуваат институциите, апелираше денеска на пресконференција министерот за информатичко општество и јавна администрација Дамјан Манчевски. Тој апелираше да се користат електронските услуги. Во насока на сите мерки кои што ги превзема владата за спречување на ширење на COVID-19 вирусот, апелираме до сите граѓани кои што имаат потреба од услуги или различен вид на консултации со државните институции, тоа да го прават по електронски пат. Со цел да се намали фреквенцијата и редовите на чекање, особено за оние документи кои што најчесто им се потребни на граѓаните, повторно би сакале да нагласиме дека овозможивме најчесто бараните документи, како што се изводите од матичните книги, народени, венчани, умрени, дека може да се добијат по електронски пат. До сега граѓаните може да поднесат само електронско барање за овие документи, а сега веќе можат да го добијат и целосно и документот електронски, така што нема никаква потреба да се појават на шалтер. Вака изгледа електронски извод од матична книга на родини, целосно валиден согласно нашите закони, како и тој на хартија. Ова е подсетување како и за граѓаните, така и за институциите, кои што исто така треба што повеќе да се преориентираат и да ги бараат овие документи електронски. На порталот услуги gov.mk во моментов има достапни 128 услуги, кои што се достапни од сечи дом. Потврдите и различниот вид на документи од најпосетуваните институции, како што се покрај управата за водење матични книги, Агенцијата за вработување, Министерството за труд и социјална политика, Фондовите за здравствено и пензиско осигурување, Централниот регистар се достапни електронски. Дополнително, за 744 други услуги може да се прочитаат сите потребни
информации за целосната процедура за издавање на одреден документ. Значи, нема никаква потреба да се посетуваат институциите физички и да се прашува одредена информација. Уште еднаш апелираме до сите граѓани да ги користат овие можности кои што се на располагање за да се намали непотребното одење по институции и изложување на ризик. Само со целосен наш индивидуален придонес ќе ја намалиме и можноста на ширење на вирусот. Во однос на механизмите за комуникација покрај постоечките кои што веќе се користат преку одредени платформи како што е AirCare, преку радиодифузерите кои што емитуваат информативни содржини, веќе во следниот период сите граѓани во соработка со телекомуникацијските оператори ќе добиваат и SMS пораки со кои што ќе ги пренесуваме пораките и инструкциите од страна на владата. Македонци, добро направивте што веднаш ги затворивте училиштата за да не се шири коронавирусот, вели во изјава за КТВ Неготинка која живее близу Милано во Италија. Македонци, добро направивте што веднаш ги затворивте училиштата за да не се шири коронавирусот. Вака порачува неготинката Сонја Делова, која живее близу Милано. Таа ги поддржува своите сонародници во татковината да издржат во овој период на изолација. Не излегувајте од дома без потреба, одбегнувајте контакти што е можно повеќе. Ситуацијата е многу сериозна и вирусот многу брзо се шире. Тука од почеток не беше земена како многу сериозна ситуацијата, а преку ноќ се смени, раскажува таа. Подоцна почнале со затворање на училишта, градинки и факултети. Сега се било затворено освен супермаркети и аптеки. Забрането е и излегување надвор без необходна причина и без оправдување. Доколку одиме во продавница или на доктор, мораме да имаме оправдување во случај на контроли од страна на полицијата, открива Делова. Подсетува дека во Италија има многу заразени, многу жртви, но и многу оздравени. Како и да е, вирусот се шири постојано. Затоа најдобро е да се почитуваат превентивните мерки. Овде на почеток не ги почитуваа правилата, па наедна ситуацијата отиде на полошо. Затоа апелирам од искуство, седете си дома. Не се собирајте на кафиња, како што имаат обичај многу од моите сонародници. Издржете, ке помине. За жал не е одмор овој период, ама можете да го искористите за да се одморите дома. Внимавајте исто така и на најризичните категории, над 65-70 години. Помагајте колку можете, апелира таа. Делова, која во земјава дипломираше италијански јазик, кажа дека таму работи од дома. Кој може во услови на вирус работи од дома, кој не мора да оди на работа. Остануваат правилата 1 метар минимум растојание од човек, маски и ракавици и стандардните препораки од медицинските лица, често миење раце со сапун, кашлање и кивање во лакти или марамче за една употреба, се за заштита, вели таа. Со семејството живее баш во зафатениот регион од вирусот во Бресција, Ломбардија, Северна Италија, на 100 км од Милано, на 100 км од Милано, на 40 км од Бергамо. И за крај таа вели дека и во нејзината татковина, како во Италија, ако е необходно, треба да се воведат и подрастични мерки, како затворање и на продавници. Таа додава дека новина било и тоа што фармацевтски компании бесплатно доставувале лекови на најсериозни случаи, за кои мислат дека ќе има ефект. Испитувале за да видат дали ќе функционира во целост. Во понеделник ќе заседава Националниот совет за безбедност, најави денеска председателот на Република Северна Македонија Стево Пендаровски. Сакам да ме информирам дека во понеделник, сега овој понеделник, во 16 часот закажав седница на Советот за безбедност, на која освен стандардниот состав кој го знаете, го повикав и министерот за здравство да даде извештај, да даде отчет за тоа што е досега преземено и кои се нивните предвидувања како надлежна или прво надлежна институција за оваа епидемија. И го повикав да дојде и началникот на генерал штаб на армијата, затоа што ако не дај Боже затреба, ако се влошува состојбата, армијата има што да понуди во делот на своите капацитети и во делот на војничките стационари. Кои други опции во моментот ни стојат на располагање? Прво, можен е ангажман на армиските единици вон кризна состојба и без да имате кризна состојба. Вие знаете дека ние имаме кризна состојба на северната и јужната граница, еве неколку години поред. За некој тоа не го знае, да подсетам, кризна состојба се прогласува на предлог на влада до 30 дена, надвор тоа собранието може да продолжи. Ние неодамна ја продолживме таа кризна состојба на северна и јужна граница.
во врска со мигрантската криза или потенцијалите тама нешто брзо да ескалира во негативна насока па да можем да се справиме, меѓутоа можно е да се прогласи и кризна состојба во врска со епидемијата. И може да се прогласи на дел од територијата или на целата територија од земјата. Ова сакам да ви кажам од аспект на моите надлежности. Армијата со наредба од јануари оваа година е веќе на услуга или им помага на единиците на Министерството за внатрешни работи и на единиците на локална самоуправа во неја ситуација во кои тие не можат да се справат со состојбите и ова во овој момент е доволен правен основ да се помага на локална самоуправа и надлежни институции и на МВР како што е проценета и дефинирана во моментов ситуацијата со короната. Понатаму постои можност да се прогласи споменав кризна состојба на цела територија заради вирусот, бидејќи тоа е закана за националната безбедност, неспорно. И според законот за управување со кризи, во ваков случај може да се прогласи, ги велам, владата предлага до 30 дена, на 30 дена собранието, кое во моментов е распуштено и во тој момент во оваа ситуација имаме еден спецификум кој до сега не сме го имале. И третата варијанта е, за која морам да кажам сме многу далеко да донесеме таква одлука, е воведување на воредна состојба, според членот 125 од Уставот, која никогаш, член кој никогаш не е активиран, затоа што имало проценка дека тоа не е необходно, и кој, ако затреба, точно ги покрива овие состојби и со заразни болести, односно велат загрозување на здравјето на граѓаните од поголем обем. На седницата на Советот за безбедност во понеделник, ќе ги разговараме сите овие опции. Јас ке сакам да чујам и што надлежните органи во таа смисла имаат да кажат. Знаете дека доаѓа и министерот за одбрана, за надворешни, за внатрешни, реков началникот на генерал штаб. И ќе видиме што ќе произлезе како препорака, бидејќи Советот за безбедност не носи одлуки, препорачува одредени мерки и решенија. Но сакам ова да напоменам. Во случај на воредна состојба за која мојата лична проценка денес во овој момент е дека не треба да биде воведена, но допуштам дека може да има и други информации, дека може би ќе треба и тоа да го размислуваме како опција. Ако собранието не може да се состане, вели Уставот, има толкување, знаете дека во овој момент собранието е распуштено. Мојот став е дека собранието ако затреба може да се состане, меѓутоа ако не може да се состане, председател воведува воредна состојба. Ова за генералната јавност да биде појасно, да нема никаква мистификација. Улогата на армијата и при евентуална воредна состојба ќе биде слична на улогата на армијата во однос на ова што го прави во кризните, во така наречените кризни региони, во делот на бегалците. Значи, прилично лимитирана улога и тука нема никаква опасност дека армијата може да ја прошири својата дејност надвор од она што е незина уставна и законска улога. Председателот Пендаровски на денешното обраќање до јавноста, одговарајќи на новинарско прашање, рече дека според него не би било ништо спорно изборите да се одложат поради состојбата со коронавирусот. Ние можеме, предпоставам, како држава да извлечеме кампања која ќе оди исклучиво на социјалните мрежи, како што ја гледам генералниот консензус на сите политички партии кои се внатре. Меѓутоа, знаете дека постојат цели категории граѓани, посебно повозрасни во нашата земја, кои немаат пристап до толку како што имаат помладите до социјалните мрежи. А основниот принцип и на ОПСЕ ОДИХР и сите меѓународни институции, па и на сите демократски начела, сугерираат дека граѓаните мора да бидат добро и сеопфатно и навремено и целосно информирани за да донесат одлука според нивната свест, совест на денот на изборите. Значи, мојата проценка е дека изборите кој би оделе со една прилично редуцирана кампања само на социјални мрежи, е возможна. Но ја имам голема резерва за самиот ден на изборите. Повторувам, не сакам да се свати дека јас сега некому наметнам решение, не сум надлежен за тоа. Не сакам да се свати дека некому држам предавање и му кажувам нешто што сите ние повеќе или помалце не го знаеме. Меѓутоа на нашите избори парламентарни во просек гласат околу 1 милион луѓе. За оние кои тоа не го знаат, внатре во државата, без диаспорните гласања, имаме околу 3000 гласачки места. 5 члена на избирачкиот одбор и 5 заменици, значи вкупно нашата изборна администрација, број 30 000 луѓе. На денот
на изборите, или ден предходно, се спроведува една од логистички аспект една гигантска операција за пренос на материјалот, на гласачкиот материјал до сите избирачки места и на крајот на изборниот ден целокупниот избирачки материјал се предава на повисоките изборни комисии кога се калкулираат резултатите на крајот. Јас мислам дека, ако не се лажам, тоа е и најавено од политичките партии, барем по оваа вчерашна лидерска средба, дека тие во наредниве 5 до 10 дена треба повторно да се навратат на ова прашање, бидејќи на сите ние е кристално јасно дека апсолутен приоритет во оваа ситуација е здравјето на нашите граѓани, а не политичките или партиските интереси на било кого. И се разбира, за тоа мора да има комплетен консензус. Не треба да се брза со таа одлука, меѓутоа ситуацијата, објективно гледате и вие, и околу нас, и внатре кај нас, се усложнува во делот на ентузијазмот на луѓето да гласаат. Сосема небитно дали имате вие мала бројка на заразени од коронавирус, како што реално имаме, сосема друго е размислувањето на луѓето кои се плашат да излезат на гласање, особено затоа што нашите гласачки места се во затворени просторије. И ние и денеска неслучајно ја правиме пресконференцијата на отворено. И вие имате меѓу себе дистанца, метар и пол најмалку со столиците. Дали тоа е возможно да се направи на гласачко, на било кое гласачко место, кај што до сега барем се гласаше со едно исто пенкало, треба да знаете дека гласачките места во нашата земја се околу од 600 до 700 луѓе во просек, со половина нека биде одзивот, барем 400 или 500 би излегле на гласање и тука треба да се поведат дополнителни мерки, ако сакаме да биде се тоа изведено како што треба и сите оние кои сакаат да гласаат тој ден, да гласаат на истина. Советот на Обштина Кавадарци денеска ја одржа редовната 39-та седница. Усвоени годишните сметки на Обштината и институциите кои се под надлежност на Обштината. Советот на Обштина Кавадарци денеска во рамки на 39-та редовна седница едногласно, без дискусии, ги усвои годишната сметка на буџетот на Обштина Кавадарци за 2019 година, како и извештајот за работењето на Обштината за минатата година. Едногласно, без дискусии, поминаа и годишните сметки на средните и основни обштински училишта во Кавадарци, институциите од областта на културата, како и јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинг Кавадарци. Едногласно беше усвоена програмата за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови во Општина Кавадарци за 2020 година. Програмата за управување со отпад на територијата на Општина Кавадарци и измените и дополнувањата на одлуката за висината на цените за собирање и транспортирање на комунален отпад во Општина Кавадарци. На денешната седница се утврди и потребата за поставување на урбана опрема и условите, начинот и постапката за издавање на одобрение за поставување на урбана опрема и одобрение за вршење дејност надворот деловен простор на подрачјето на Општина Кавадарци. Беа донесени одлуки за примање на донации, како и одлука за кофинансирање на проектот изработка на проектна документација за реконструкција на извори, водоводна и фекална мрежа со колекторски систем. Се донесе одлука за кофинансирање на проектот регулација и уредување на речното корито на реката Лудамара, прва фаза. Се определи како приоритетен проектот за замена на стари куќни водомери со нови, повеќе млазни водомери со радиомодули, како и замена на стари водомери со нови ултразвучни водомери со набавка и инсталација на опрема за далечинско отчитување за потребите на јавното предпријатие Комуналец Кавадарци. Советот го разгледа и усвои наративниот извештај за манифестацијата Свети Трифун 2020 година, а расправаше и побарањето на Иноватива груп, која е организатор на манифестацијата Тиквешки гроздобер. Беше одлучено оваа година манифестацијата Тиквешки гроздобер во Кавадарци да се одржи на 11, 12 и 13 септември. Се формира Обштински совет за социјална заштита. Се разгледа и усвои годишниот извештај на мини хидроелектричната централа Лукар, кој што е донесен од управниот одбор, а исто така едногласно беше усвоен годишниот извештај на јавното предпријатие Мито Хаджи Василев Јасмин за 2019 година. Се даде согласност за извештајот за работа на јавната установа Дом на култура Иван Мазов Климе Кавадарци и јавната општинска установа Библиотека Феткин Кавадарци за минатата година.
Советот на денешната седница го усвои и решението за формирање на Совет за јавно здравје. Заради поголема пропусна моќ на градските сообраќајници и во функција на поголема безбедност на возилата и пешаците во Кавадарци, е воведен изменет режим на сообраќај на неколку улици. Општина Кавадарци во изминатиот период во заеднички соработка со Одреница ватрешни работи Кавадарци изработи 7 основни сообраќајни проекти за воведување на еднаначен режим на сообраќај на повеќе улици во градот. Со овие 7 проекти фактички се опфатени 7 райони во централното градско подрачје. Како прво, значи прв проект е улицата Димката, Ангел Гаврат, каде што иначе моментално се наоѓаме. Таа улица станува еднонасочна со дозволено движење во наска од спојот со улица 7 Септември кон спојот со улица со булеварот Видео Смирски. И сите улици што гравитираат кон оваа улица, како што се Кирил Методи, улица Бошавска и Нов Белград, се менува значи режимот на сообраќај на истите. Како втор проект е улицата Блажо Алексов, која што на спојот од улицата Божо Димов до спојот со улицата Цана Попристов, исто така се воведува еднаш режим на сообраќај, како и улиците на овој дел што се Божо Димов и Мир Чацев, исто и кај нив се менува режимот на сообраќај. Трет проект е улиците Горски Венец, улицата Пелагонија, Раштани и Пито Гули. Тоа се тие улици што гравитираат на поткот помеѓу улицата Охридска и улицата Максим Горки. Исто значи кај овие 4 улици се менува режот да се пуштат наизменеш да се одвива сообраќајот и сите стануваат еднонасочни улици. Како четврт проект е улицата 4 јули, која што се станува еднонасочна улица и поистина што може да се одвива сообраќајот во насока од улица Елинденска кон улица Љубашка. Пети проект е проектот за улицата Браќа Хаджитефови. Тоа е значи, во централно градско подрачје позади градско собрание. По таа улица сега значи, сообраќајот се одвива кон улица Тошо Велков Пепитов. Значи, сите улици учествува сообраќајот кој ќе влегува по таа улица, значи, управец на Миле Вачков, значи, ќе може да се излегува према улицата 7 Септември. Шести проект е улицата Раднянска, Ваташка, улицата Единство и како дел од улицата Ѓоре Брушански, исто на тие се воведува еднонасочен сообраќај. И последен проект, како седми е улиците Пролетарска, Коле Подлешки, исто на тие се воведува еднонасочен сообраќај. Што е целта на воведувањето на овие нови мерки? Целата на овие мерки да изменат режим на сообраќај на горе на одредените улици е се со цел за зголемување значи, на безбедноста во сообраќајот и избегнување значи, на голем дел на конфликтни точки кои што ги имаме регистрирано. На дел улиците, кај што беа со помала геометрска широчина, до сега се одвиваше двосмерен сообраќај, на исти голем дел од нив се имаше и паркирано возило. Поради тие значи, проблеми беше отежен сообраќајот, сега со ваквиот проблем ќе се реши и тој проблем. На дел од улиците, како што се Димк Танков од Габерт, кај што моментално се наоѓаме и улицата Блажо Алексов, кај што дозволува значи, геометрски широчини, значи, ќе се организира и паркири на едната коловозна лента. Ево текот на денешниот ден ќе се отпочна со обележење. Значи, на овие две улици, левата коловозна лента ќе биде пернамента за паркирање, се со цел ќе да добијат повеќе паркинг места во градот, а со тоа да се реши и проблемот со паркирањето. Коронавирусот е во фокусот и во спортот. Поради вирусот, суспендирани најмалку за 2 недели, речиси 90% од спортските настани во светот. И дефинитивно, коронавирусот успеа да ги суспендира, речиси сите спортски настани, најмалку на 2 недели, а најмногу до почетокот на месец мај, со можност нели да се пролонгира истото. Ово викенд, суспендирани се сите фудбалски надпревари во организација на Фудбалската федерација на Македонија, кошаркарски надпревари во организација на Кошаркарската федерација на Македонија, ракометните надпревари во организација на Ракометната федерација на Македонија, нема државно првенство во џудо. Постои барање од Фудбалската федерација на Македонија, надпреварот Македонија-Косово, кој требаше да се игра без публика, да биде одложен, односно промонгиран,
и која ќе се создадат услови да се одигра со публика. УЕФА ги укина сите квалификации за европските првенства за младите категории до 17 и до 19 години. Само да напоменам дека суспендирани се сите надпревари во француското фудбалско првенство, во италијанското, во шпанското. Бундеслигата има најави дека ќе се одигра уште ова коло и доколку нема услови, првенството ќе биде прекинато и за оваа сезона нема да биде прогласен шампионот. Во Англија се јавуваат и првите случаи за заразени од коронавирус, се спомнува менаџерот на Арсенал Микел Артета, се спомнува Хадсон Одои, меѓутоа се уште ништо не е докажано, како што на пример се спомнуваше Дибала од Јувентус дека е заразен од коронавирус, меѓутоа и од Јувентус излегува со сообщение дека не е точна таа информација. Знаеме со сигурност само дека е одложен надпреварот помеѓу Брајтон и Арсенал. Кога сме кај ракометот, се уште важи информацијата дека ракометниот клуб Вардар над преварите со Некс и Пик Сегет ке ги игра без публика, но се уште под знак прашање дали воопшто ке ги игра. Во кошарката, АБА Лигата ги суспендираше нејзините надпревари, значи не се игра АБА 1, АБА 2, Евролигата исто така ги суспендираше сите надпревари, НБА Лигата ја суспендираше лигата, односно надпреварувањето за 30 дена. Европската и Светската тениска федерација, односно ATP и ВТА, ги суспендира сите тениски турнири до мај месец. Одложен е стартот на Формула 1, значи нема да се вози големата награда за Австралија, нема да се возат ниту гран при трките во мотоспортот. А што се однесува до Олимписките игри во Токио, се уште се под знак прашалник. Тие треба да се одржат од 24 јули до 9 август, а се вели дека до почетокот, најдоцна до средината на месец мај, ќе треба да се знае судбината на летните Олимписки игри, ќе се одржат, нема да се одржат, се со цел спортистите подготвени да дојдат на истите. Како и да е, викендов, она најблиското, спорт нема да има. Не знам колку ќе бидете во можност на ТВ екраните да следите некој спорт, меѓутоа, пред се, здравјето на луѓето, здравјето на спортистите е најважно, нели? Утре, променливо облачно, попладни и во текот на ноќта со врнежи од доштак, има услови за ретки грмежи, ке дува умерен повремено засилен ветер, температурата во интервал од 6 до 19 степени. Во недела, под влијание на влажна и постудена воздушна маса, врнежите ке бидат пообилни, над 20 литри на метар квадратен, а на планинските и на некои повисоки места, врнежите ке бидат од снег. За време на викендот ке дува умерен повремено засилен северен ветер и дневната температура од недела значително ке опадне, за повеќе од 10 степени, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Завршуваме со вестите, уште еднаш подсетување да се почитуваат во целост безбедносните мерки или мерките за превенција од коронавирусот. Во Кавадарци исто така денеска воведени низа дополнителни мерки кои што се во правец на превенција од ширењето на коронавирусот. Денеска се регистрирани нови 4 заболени од овој вирус во Македонија. Имајте пријатни мигови со нашата програма и секако превенцијата нека биде секогаш пред се друго. До гледање.